poštovani građani, poštovani udari, neka je čestit den od udarika. Ние како влада на вистина во изминатиот период работевме на унапредување на правата на рударите во нашата држава и тоа затоа со измена законска, а тоа е дека рударите во нашата држава ќе може да одат во пензија само со работен стаж, а тоа е 35 години за жени, 40 години за мажи. Ги оствари првите пензионирања како во оваа година, 51 пензионер од страна на рударите, нашите граѓани, се пензионира, очекуваме и втора група, но скоро да се случи на пензионирање и со тоа на се намалува возраста за пензионирање на оваа група граѓани. Ако порано се пензионира со 58 години, се го одат со 58 години. Токму заради тоа што ова работно место во подземен двор, како што е овој рудник, нема други опции за заштита на личното здравје, одењето порано во пензија е наистина важно и специјално за да може тие да живеат и во пензија, квалитетни години и наши живот. Токму тоа како влада го остварихме, со овој рудник наистина имаме одлична соработка. Јас сум сигурна дека во наредниот период имаат и можност за инвестиција во млади луѓе, кои што се сакаат да работат со тие работни позиции, но тоа ќе го зборуваат од страна. Ние како влада уште еднаш многу честитаме денот на рударите и постојано работиме заедно со нив за поштување на мистера за тешки права и за унапредување на квалитетот.